Добро вечер. Човековата природна средина или е веќе опасно загадена или загрозена од загадување. Насекаде во светот веќе се прават широки и сериозни напори таа да се заштити. На почетокот на овој месец во Белград, под покровителство на претседателот Тито, се одржа широк општествен договор за акциите што нам ни престојат да ја заштитиме и да ја унапредиме човековата средина. Чисти води, воздух, убави зелени површини не се потребни само за попријатно живење. Постојат една редица длабоки, суштествени, економски и здравствени потреби за чиста околина во која живеат луѓето. Тие причини се сведуваат на тоа да не дојде до самоуништување на човекот. Поради сите овие причини, ние се зафативме со задача да направиме една серија прилози за загадувањето и проблемите на заштитата на средината во која живееме овде кај нас во Македонија. Имаме за цел да поведеме една акција во која би биле заинтересирани сите, од граѓаните до техничките, здравствените и правните стручњаци, со една единствена цел да ја заштитиме средината во која живееме. Наша прва репортажа вечерва му е посветена на загадувањето на воздухот во Скопје. Кога е сончево и ветровито времето, јас ги пружувам алиштата, затоа што знам дека ќе ми се исушат. Ако е влажно времето или магловито, тогаш и да ги пружам алиштата, јас морам да ги вратам, да ги преперам или пак да ги пружам надвор, но веќе испрљам. Алиштата дома ги сушиме повеќето ние домакинките и жените, затоа што надвор, ако се остават подолго време, на алиштата од озгора се приметува еден као пепел да има. И тој пепел потоа не излегува многу од алиштата, иако и да ги препереме, а тоа е најверојатно од димот и од прашината која ние секојдневно ја вдишуваме. Воздухот кај нас, мислам дека во Скопје е многу загаден. А загаден е затоа што имаме повеќе фабрики кои не се многу изолирани и далеко од градот. Тоа се гледа прво по наутро кога излегуваме надвор, се осеќа еден дим во воздухот и од нашава топлана која се наоѓа тука во Тафталиџе 2, излегува еден така голем гар и тој гар наутро се гледа по земјата, а тоа не е здраво за нас луѓето. Тоа се дискутираше и на еден состанок кај учениците во училиште, сите родители се изјаснивме дека не е здраво за децата затоа што топланата нема добри филтери но учителката рече дека за тоа се обратила и училиштето, но ништо не одговараат нашите надлежни. Научниците од целиот свет предупредуваат. На нашата единствена планета, на Земјата, и се заканува смрт од задушување. Вие го слушате тоа и си мислите. Тоа е некаде таму, во Рур, Лондон, Лос Анџелес, Токио. Таму има смог, нечист воздух, масовни труења. А сепак, и нашето парче сино небо е веќе заматено. Не верувате? Тогаш одговорете. Дали се уште ви е пријатно да се шетате по градските улици? Како мириса маглата? Се почесто, нели, без некоја причина ве боли глава, работата не ви оди. Се почесто сончевото утро одеднаш згаснува задушено од облаците чад и прашина зад кои се надзираат фабричките оџаци. Прашувате, кој е виновникот? Вие? Јас? Сите ние? Оџакот на вашата куќа е премногу низок или печката не е чиста? Во оваа зграда нешто не е во ред со котларницата за парно затоплување? Има ли филтер на овој оџак? Тоа е оџакот на вашата фабрика. А на овој дали нешто е поставено за да го прочистува чадот? Како ги одржуваме автобусите, автомобилите? Републичкиот хидрометеоролошки завод го прати аерозагадувањето во Социјалистичка република Македонија преку мерењата на содржината на СО2 во воздухот. На територијата на Македонија постојат преку 20 такви мерни пунктови, а само во Скопската котлина се мери на 7 мерни пункта.
Како најзагадено подрачје во нашата република е Скопската котлина. После неа со малку поголемо загадување, тоест помало загадување е Битолската, Титовелешката и Пробиштипската, а како наполно чисти подрачја се сметат планинските во Западна Македонија и во Источна Македонија и со сосема мали загадувања Охридско-Преспанскиот регион. Во самата Скопска котлина загадувањето е распоредено така што најзагадено подрачје се смета територијата на кисела вода, а останалите подрачја се нешто со помало загадување. Анализирајќи ги податоците на самата територија, констатиравме еден интересен резултат. Наиме, од пуштањето на топилницата во Тито Велес се констатира дека присуството на СО2 во воздухот на ова подрачје се нагло зголеми. Тоа се види и од приложените бројки. Наиме, во август месец содржината на СО2 изразена во милиграм на метар квадратни изнесуваше 356. Во октомври месец 645, во ноември 810, а во декември 1771 грам на метар квадратни. Овие податоци сосема јасно ни кажуваат и не барат никаков коментар за ова подрачје со лоцирањето на самата топилница. И во Републичкиот завод за здравна заштита го проучуваат воздухот во Македонија. Во Социјалистичка република Македонија аерозагадувањето се мери во 3 града, тоа се Скопје, Тито Велес и Битола. Од мерењата може да се заклучи дека појава на смог има во Скопје, додека за другите градови се уште не може тоа да се каже. Смогот се карактеризира со појава во зимски месеци, кога имаме ниски температури, магла, отсуство на ветер и така наречена инверзија на температурата, односно висок слој на студен воздух кој што лежи ниско во приземниот слој на атмосферата. Директно мерење на смогот кај нас се уште не се врши. Бидејќи тоа е прилично компликована процедура, треба да се мерат азотните оксиди, фотооксидантите, озонот и другите органски пероксиди. Меѓутоа, ние индиректно смогот го мериме преку чадот и сумпорниот диоксид. Чадот се мери со апаратура наречена гасомер и ние на филтер хартија добиваме една мрља која што подоцна со оптички инструмент се мери нејзиниот интензитет. На оваа мрља овдека имаме ден кога е со магла, отсуство на ветер, односно концентрацијата на чадот е многу висока. Ова се зимски месеци, додека во летните месеци гледаме дека хартијата е скоро бела, значи мрљата која што на камерата скоро и не се приметува. Со други зборови, ние можеме да кажеме дека во Скопје имаме појава на смог во мала количина. Од пепел не можеш. Ништо, ни јаболка се јаде, ни кајси се јаде, ништо, ни спаноќ, ништо, гројзето така, ќе го однесеме на пазар, све е потпуно пепел, цимент, рска. Вика ова, вика е од Усие, вика. Ја викам, не, викам од Усие, како да не кажувам дека сум од Усие тука, а они вика од Усие, вика се познава, гројзето вика се, виното сме го ставиле, се познава дека цимент има унатре. И ти кажувам, ништо не можат. Децата се страдни се на прасче да каснат. Јаболка, кајси, џабе што садиме, кога не можеме да го користиме она што треба. Спаноќ имаме и спаноќот исто така, не можеш да го јадеш. Тоа е све миго, тоа циментот не искача. Али што не можам, на деца за школа палтолани, потпуно пепел, ќе ги истресеш, ќе ги испеглаш, исто пак пепел. И децата викаат у школу, мама море вика, децата ни вика у школу, идете не прани вика. Што ќе им правиш? Ванелцињата се заплеснале со циментот, не бива. Исто си е, како дење, така ноќе. Пепел има редовно, еве ја 40 години имам, пепел си има. Редовно пепел си паѓа. Ништо, ќе пратали, не прат, исто циментот си пада. Од пепелта имаме мука, еве го и децава ти викам, не можат ете така, доека дур са биле мали се по болници сум ги носела.
Ваздух не може да поземе детето, мало дете, пепел многу. Кашла? Па кашла како не опона е оболено на плуќе детево. Еве имам и документи. Па ете тако, то нечисто вика, ете вика така. Кај надвор да го изнесеш летно време, селска жена си годнела на нива, тоа пада, пепел, магла, цимент. Цело село, не само ние дека сме овдека. Кај да идеш, угоре Лојзиња идеме, береме, сум одвела муштерија вака да продадеме некој чило. Вика, надзот, ќе се одиме, вика. Извинете, сме дошле, ма ќе се одиме, вика. Вика, пепел, вика, ја вика, не можам, вика, со пепел, вика, да го зимам, вика. Не ми е за пари, вика, само вика е пепел, вика, гројзето, вика. Со оглед на актуелноста на загадувањето на слободната атмосфера од здравствен аспект, Заводот за здравствена заштита од неколку години наваму го следи интензитетот на загадувањето во Скопје. За таа цел, на 22 места поставени се седиментатори со кои се опфатени индустријскиот дел на градот и стамбените зони. Од досегашните испитувања е констатирано дека во најзагадени делови на градот спаѓаат населбите во околината на фабриките за пиво, за цемент, локацијата на ТЕЦ Маđари, метален завод Тито и железарницата. Овде е констатиран просечен годишен седимент од 500 до 700 милиграми на квадратен метар за 24 часа. Во средно загадени делови на градот спаѓаат населбите во околината на булеварот Партизански одред, Тафталиџе 2, Карпош 3 во близината на асфалтната база, Тутуновиот комбинат и Ветлек. Овде е констатиран просечен годишен седимент од 300 до 500 милиграми на квадратен метар за 24 часа. Останатите населби во градот спаѓаат во зони со послабо загадување, каде просечниот годишен седимент изнесува од 100 до 200 милиграми на квадратен метар за 24 часа. Од загадувачката материја во гасовита состојба следен е сумпор двооксидот на 4 места во градот, при што е констатирано дека овој гас е присутен над максимално толерантните граници во месеците октомври, ноември, декември, јануари и февруари, додека во останатите месеци е присутен во толерантните граници. Секако, аерозагадувањето делува врз зголемувањето на бројот на заболувањата на респираторните органи, но за сега не може да се изнесат по конкретни податоци за тоа, но факт е дека овие заболувања го водат челното место во структурата на заболувањата кај сите возрастни групи на населението во Скопје. Еве, погледете сега, сегашната ситуација временска на Скопската котлина дава го правото обележе што најчесто се збива овде. Овде кај нас е сонце, додека доле во градот владее сумаглица, тоест кога видливоста е нешто поголема од 1000 метри. Таа сумаглица не е ништо друго него концентрација од разни суспендовани частички, било од индустријските обекти, било од ложењата во самите станови, од топлани, од моторизацијата и така натаму. Што е посебно карактеристично во Скопската котлина, наиме се работи тоа што во зимскиот дел на годината, кога и концентрацијата на загадувачите е знатно поизразена, владеат така наречени инверзиони ситуации. Инверзија значи да температурата со височината се смалува, тоест не е како што е при нормалната атмосферска стратификација, како што се оде повисоко, температурата опаѓа. Додека овие случаи, како се качуваме повисоко, температурата расте. Доле во самиот град е најниска температурата, додека горе при повисоките места таа е повисока. Најлоши услови за загадувањето се баш при оваквија инверзии. Тие може да достигнуваат висина од 500 до 600 метра во Скопската котлина, а во одредени временски ситуации тие може да бидат и 300 па и 200 метра. Према податоците за честината на ветровите во Скопската котлина, од 1000 случаева, око 220 до 230 случаева имаме ветрови од запад и северозапад, тоест Вардарецот, кој ја прочистува Скопската котлина.
останалото поотпаѓа на ветровите од другите правци. Така да загадувањето од железара, од цементара, од термоелектраната во Маđари и од овие сите останали обекти, ветерот ги разнесува. Во случај на југоисточните ветрови, градот е изложен на поголемо загадување, затоа што димот се разнесува, почнувајќи од Драчево, Синџелич, па нагоре Ѓорче Петров и према Тетово. Додека пак, кога дува Вардарецот, у таков случај можеме да рачунаме за прочистување на градот. Меѓутоа, интересно е да се спомени ова, што од 1000 случаева, око 417 до 420 случаева е ситуација кога немаме ветер. Така наречени тишини. Тоа е најопасно време за Скопската котлина. Затоа што тогаш е тихо, немаме ветрове и во главно во тие тихи временски ситуации имаме и магла. А маглата, знаеме, представува уствари содржина на суспендовани честички испаднати од загадувачите, било кој СО2 и други овие елементи. А што е карактеристично за Битола? Па, Битолската котлина е посебно карактеристична што се одликува со така наречено големи честини од езеро на ладен воздух. Тоа е карактеристична котлина кај што се таложи студен воздух, се задржува неколку дена, оладува се и сите елементи од загадувачите кои тамо постојат лежат во тој студен воздух во самата Битолска котлина. Од директорот на Хидрометеоролошкиот завод разбравме за уште две ситуации кои ја отежнуваат положбата на Скопската котлина. Кружните струења, точно на височината на самите фабрички оджаци, кои ги разнесуваат чадот и прашината по сите делови на градот, и маглата. Ја има се почесто. Треба да се каже дека денешната слика на смогот е со тенденција на влошување. Причината за тоа е што со зголемување на бројот на моторните возила, како и зголемување на индустријата, во перспектива се очекува зголемување на концентрацијата на овие штетни материи. Така да во зимските условија имаме најголеми концентрации на овие штетни материи, меѓутоа можеме да очекуваме да смог во една изменета форма, така наречен фотохемиски смог, да се јави и во летните месеци, и тоа воглавном на оние места кај што имаме голем промет со моторни возила и места кои што се под влијание на индустријата. Меѓу најштетните индустрии во тој поглед се секако индустриите кои што сагореваат големи количини на течни и чврсти горива. Во Скопската котлина такви индустријски капацитети се железарата, потоа топланата Исток, проектираните термоелектрана, рафинерија и други објекти. За саобраќајот веќе спомнавме, тука имаме некои состојци кои што се не само учесници во смогот, него и се директно отровни, а тоа е оловото кое што се содржи во бензинот. Значи, со согорените гасови од бензинот, оловото излегува во слободната атмосфера и луѓето кои што борават во приземниот слој го вдишуваат това олово покрај останалите штетни состојци. Современиот урбанизам и современата комунална хигиена, воздухот бара посебно да биде поставен во една урбана средина, прочистен и да му се врати првобитното неговно основно својство. Од тој аспект современиот урбанизма посматра као прва и основна компонента неговото зонирање. Посебно неговата архитектонско-урбанистичка волуменизација на објектите, степенот на изградбата и формирање на уличните габарити. А што да се прави со овие индустријски објекти што останале во градовите? Индустријските објекти уште со самата урбанистичко планирање, тие се во концепциите да бидат раселувани, односно тие може да биде задржани до толку во колку се обезбедат посебни зони заштитни, како ги ние викаме, заштитни зелени простори. Каде нас
во последно време се размислуваат и стануваат многу актуелно во поглед формирање на еден совет за заштита на човековата средина, каде ќе се истражуваат патиштата за објективни и комплексни решенја и за премавнување на сите конфликти. Проблеми на човековата средина и натака ќе постојат. Меѓутоа, прашање е какви и до која граница секој од нас, затоа што е познато да преработува дневно до 30.000 литри воздух. Затоа потребно е да се разбуди и развие општествено движење кој да ги обединува сите интереси лични на работните организации и општествено-политичката заедница, омладината, со една цел да се зачува животот на средината, природното и општественото наше богатство. А еве што ни предлагаат стручњаците. Електрификација на јавниот сообраќај. Тешките возила да не влегуваат во градовите. Преминување на централно грејење и на грејење со струја. Во топланите користење гориво без штетни состојки, стручно оспособување на ложачите на котларниците, ефикасни филтери и други прочистителни уреди, современи апарати за брзо откривање на емитери на штетни состојки во воздухот, озеленување на улиците, на секое слободно место, енергично оневозможување во близината на населените места да се подигнуваат нови објекти кои можат да ја загрозат чистотата на воздухот. Јас сум председател на подружницата на местната заедница Социјалистички сојуз за селото Усје и долгогодишен политички активиста на свите собир на бирачи и политички активи кои ги имаме во селото. Редовно дискутираме за да се превземе мерки. Циментарницата ни го загрозува целото поле и селото. Имаме големи маки од прашината. Неколку пати сме предлагале до Општинското собрание и до Градското собрание да се превземе мерки, да се стават филтери приликом работата која работи циментарницата, прашината да се одзима, да не иде, да не се шири низ селското поле Усје и низ целата Скопска котлина. Приведејќи не само ние што сме селото загрозени од таа прашина, него и целата Скопска котлина, поготово кога е чисто времето на Сабајле, приметуваме, као селани од селото, целата Скопска котлина е замаглена од прашината од циментара. На тие наши захтеви на собир на бирачи, кои имаме селски конференции и која имаме дискусии во општинските собранија тамо за да се превземе такви мерки, никој до сега не ни дал одговор и ништо не е превземено до сега. И понатака си тоа дими. Некогаш ставаа филтери, кога ставаа филтери, прашина нема. Често пати се дешава да филтерите им откажуваат, резерва немаат и поготово ако не смеат дења да ги пушат да работат, машините, оджаците по ноќното време цела ноќ димат и на Сабале кој ќе се стане, целата Скопска котлина е се магла. Како се најдовме во оваа ситуација? Немаме ли закон, прописи, инспекција? Сето тоа го имаме. Општиот сојузен закон за заштита на воздухот од загадување е донесен пред 7 години. Во него се пропишани филтери и други технички уреди, задолжени казнени мерки. Инспекторите се постојано во мобилна состојба. Во Скопје 20 фабрики и предпријатија се на индекс. Ветувања, оправдувања. А состојбата е се потешка. Скопје наскоро ќе го втаса Сараево, ако вака продолжи. Во Битола од 1970 до 1971 година годишниот просек на исталожената прашина пораснал 3 пати. Истата година во Скопје, во една од почистите населби, Козле, е исталожено 3 пати повеќе прашина од што дозволуваат нормите. А ова се податоците за растежот на заболувањата на органите за дишење кај училишните деца во Републиката. За 5 години, од 1966 до 1971 година, бројот на децата што се лекувани во училишните амбуланти од акутниот и хроничниот бронхит, пневмонија, астма и друго, нараснал речиси 4 пати. Во Скопје, заболувањата на органите за дишење кај предучилишните деца во 1971 година изнесуваат 64,8% од сите заболувања. Секако е многу интересно прашањето дали и што може да се стори во оваква ситуација. Дали сме немоќни, дали да се помириме или друштвото има инструменти и можности да се ова ситуација подобри. Секако дека има. На прво место, тоа треба да бидат ригорозните законски прописи кои во соработка со постоеќите научно-истражувачки и оперативни институции
да предложат и да превземат одговарајучи мерки. Во досегашната состојба, постоеќите законски прописи поради недостаток на доволно изработени пратечи прописи не биле применувани, односно не биле доволно ефикасно применувани. Това е состојбата со постоеќиот основниот закон за заштита на воздухот од загадување. Сега е во тек изготвување на Републички закон за заштита на воздухот од загадување и на мнение сум дека со запознавање на широката јавност од опасностите, ангажирање на општествено-политичките фактори, можеме да оформиме една ефикасна служба. Јас би почнал од фабриката за сапун, па би завршил до фабриката односно до ОХИС. Понатака загрозеноста на теренов исто така е извореден, котловите на самата топлификација, кои што се изградени во непосредна близина до зградите. Познато е да чадот, саđите кои што се изфрлаат преку тие оджаци, како нафтени, мрсни саđи, тие директно влагаат во домовите на луѓето преку прозорците и не само што ја загрозуваат хигиената внатре во станот, него престои опасност и по здравјето на човекот. Посебен проблем е за загрозувањето на овој терен самата циментарница. По прашање на отклонувањето и мерките за да бидат превземени од страна на управата преди све во циментарата, неколку пати е инсистирано, барано се разбира по замолен пат, да се нешто стори и да се избегне од изфрлањето на таа штетна прашина, циментска прашина, што го загрозува теренов. Во прилог и на загрозеност, изфрлањето е на прашината, стаклената прашина од стакларницата. Поредот, ние имаме тука меѓу стакларата и ОХИС млин, кој што е лоциран, што сметам лично да и преку тој млин се допушта да може да се дојде до некакво, ако можам така да речем, и до затројување на човекот, бидејќи и самата производња е прашина на брашното, а и прашината која што паѓа од циментарницата, од стакларата, ништо не е чудно да и таја влагат во делот на брашното и преку тоа се разбира како леп се внесуваат во организмот на човекот. Миризбата која што доаѓа од Цветан Димов и од ОХИС, таа е неподнослива и штетна миризба. Местната конференција формира своја комисија од стручни профили, инженери, економисти, правници, лекар, просветни радник. Комисијата ќе има во задолжение да изготви еден поопширен извештај и како таков ќе го ние дадеме понатака на поголемите фактори, градски, па дури и до Републиката. Затоа што овде не се работи само за овој дел на градот, него се работи за во целина на целиот град. Од прашината имаме многу штети. Ништо не се ради. Не може. Што ќе се роди не е за потреба за да се прикот не доаѓа. За да го продаеш не може да продадеш. Сосим со зор да продадеш. Спаноќот ти кажам на пазар ќе изнесам и само тука стојам вардам зашто одма обелуи. И да го миеш, 2 води да го измием и обелуи. А тие кај сивите зашто сте ги искорнали? Па што ќе ми ги?
Па не се прода, а да ги изидам не можам, две кајси да изидам. Да, не се цени. Па не се цени, па морам да ги уништам. Во нашиот правен систем постојат правни инструменти за заштита на правата во вакви случаи. Именно донесен е закон за заштита на воздухот од загадувања. Донесени се и некои други закони. Во нив се предвидени мерки за заштитата на човековата средина. За жал во овие закони, во овие специјални закони, нема предвидено определена заштита на самиот човек непосредно. Немаме нити некој општ законски пропис за заштитата на човекот, за непосредната заштита на човекот. Меѓутоа, од правниот систем, од правниот поредок во целина, од судската практика, од современата наука, која ги усваја општите погледи на овај проблем, може секако да се извлече позитивен одговор на прашањето. Кај нас, за жал, во нашата република посебно, науката и практиката сепак не се доволно занимавале со овај проблем. Сепак постојат и научници, а постои и судска пракса, одлуки на судовите, кои на прашањето дадоја и даваат позитивен одговор. Може граѓанинот да се заштитува. Во случајов се работи за заштита на своите права во случај на штети кои тој ги почувствувал на своето здравје или на својот имот. Се разбира дека за остварување на такво право треба да се покрене спор пред судот и да се задоволат условите кои се потребни иначе на база на општите правила. Пред се известни штети мора да се толерираат, али прекумерни штети кои одат, како и законите велат, преку границата на дозволеното, такви штети не се дозволени и треба да бидат надоместени. Специфичноста се огледа само во тоа што и граѓанинот кој што е евентуално оштетен мора од своја страна да даде придонес за техничкиот прогрес, така што на планот на надоместот на штетата треба да се бара, како да се рече, некоја средина. И во тој поглед има и известна практика и некои законски нацрти го уважуваат тој специфичен пат на надоместите. Се надевам дека судската практика на оваа линија ќе значи еден придонес во решавањето на проблемот на заштитата на човека. Меѓутоа, треба да кажам дека мислам дека превентивните акции сепак треба да бидат главното поприште на битката за решавање на проблемот на заштитата на човекот и човечката средина.